Община ще преспишува ликовен конкурс на тема Пролета веќе дојде. Овој конкурс се наменет за деца со посебни потреби од основно и средно образование. Цртежите кои ќе учествуваат на конкурсот треба да се нацртаат во блок број 5, а избор на техниката е слободен. Ликовните творби треба да бидат со димензија 25 по 36 см, односно блок 5. Истите се достуваат до Община Штип до одделението за јавни служби со назнака за ликовен конкурс најзасно до 17 март. Трочлана жири комисија која ќе биде формирана од страна на градоначалникот ќе ги избере најуспешните творби. По повод денот на Пролета 21 март ќе биде организирана ликовна изложба на која ќе бидат представени сите пристигнати цртежи, а најуспешните ликовни творби Општина Штип ќе ги награди.